Od 1. januari vladata planira energetska pomoć za ušte pogolem broj građani i kompaniji. Se čeka odgovor od Evropskata komisija od kada je pobarana pomoć za merkite, pošto ke sledi i nivna realizacija. Najavi denes minister od za ekonomija Krešnik Bekteši. Prvo i osnovno barame od 1. januari da se proširi spisokot na ранливите категории на граѓани кои добиват помош за електрична енергија и за енергеси. Бараме кофинансирање на одредени субвенции за да се градат фотонапонски централи, пак панели во крововите на доматинствата и на микромалите компании. И можам да кажам, третата мерка е директна субвенција и на компаниите кои се на отворен пазар и на тие што се на регулиран пазар, која зборуваме само за компании, се со цел да се задржи конкурентноста на компаниите во регионот, но и на европско ниво. Од 1. декември пак околу 150 компании ќе имаат фиксна и многу поволна цена на струјата. Која цена точно ќе ја плаќаат тие ќе биде познато кога ќе се донесе одлуката од страна на владата, но Бектеши ја најави како најконкурентна и пониска дури од онаа која ја добиваат малите потрошувачи. Сите производители на основни преамбени производи во нашата држава од 1. декември ќе имат фиксна цена за електрична енергија, се со цел импутот на електрична енергија да се намали во делот на производството на финалните производи, во овој случај на основните преамбени производи. Се работи за околу 150 на компании во нашата држава, в главном производители на млечни производи, на млеко, производители на лепе и секако производители и на други основни преамбени производи, согласно листата и одлуката која е донесена. Според министерот за економија, граѓаните и стопанството ќе имаат навремено и континуирано снабдување со енергенти, а посебно со електрична и топлинска енергија, а за неколку дена и со природен газ. Сепак, енергетската состојба Бектеши ја оцени како крајно загрижувачка, па уште еднаш апелираше и граѓаните и институциите да бидат штедливи, особено во време на грејна сезона. И секој степен помалку е заштеда од околу 5% на енергенците. Грејната сезона започна и треба сите ние во наредниот период малку да се фокусираме на штедење и начините како да го направиме тоа. Една мала промена на секојдневните навики може да направи голема разлика во справувањето со енергетската криза. Благодарам. Во однос на препораките за штедење на електрична енергија за општинските и државни институции, Бектеши информираше дека во септември е постигната заштеда од 15 до 70% во зависност од институцијата. Исклучок се Министерството за локална самоуправа и општините Арачиново, Гостивар и Свети Николе, каде потрошувачката е зголемена.